На вакциналните пунктови во државата и на терен заклучно со вчера вакцинирани се вкупно 784244 граѓани. Прва доза вакцина вчера примиле 1820 граѓани, а вчера вкупно се вакцинирале 7207 граѓани. Во државата вкупно се аплицирани 1.505.469 дози вакцини, а ревакцинирани се 721156 граѓани. Трета доза вакцина вчера примиле 69 граѓани. Со последните бројки, 55% од населението на 40 години имаат примено барем една доза вакцина и 32% од населението над 18 години до 39 години е вакцинирано со барем една доза вакцина. Граѓаните без закажан термин се вакцинираат во постоечките вакцинални пунктови низ државата. Децата од 12 до 18 годишна возраст се вакцинираат со согласност од родител. Инаку, според последните податоци, најмногу со прва доза вакцинирани граѓани има во градовите Охрид со 63,9%, Кавадарци има 64,3%, Гевгелија 61,4% и Неготино со 65,1%. Помеѓу 50 до 60% опфат на вакцинирано население со прва доза има во градовите Битола, Демирхисар, Ресен, Велес, Берово, Пехчево, Прилеп, Крушево, Ландово, Штип и Пробиштип. Помеѓу 40 до 50% опфат на вакцинирани граѓани има во градовите Кичево, Свети Николе, Кочани, Делчево, Крива Паланка, Струга, Македонски Брод, Скопје и Тетово. Помеѓу 30 до 40%, односно најмалку вакцинирани во моментов, има во Виница, Куманово, Кратово, Дебар, Струмица, Гостивар и Радовиш. Инаку, според статистиките на Министерството, во Битола вакцинирани со прва доза од населението над 18 години се 47.014 лица, со втора доза 43.666, односно опфатот е 57,5% со една доза на населението над 18 годишна возраст. Инаку, утре на 30 септември продолжува теренската вакцинација во битолските села. Во 8 часот во училиштето во село Бистрица ќе доаѓаат да се вакцинираат во определеното време покрај жителите на Бистрица и жителите од селата Олевени, Барешани, Крстоар. Од 10 часот во селото Породин во училиштето во овој пункт ќе доаѓаат да се вакцинираат и жителите од другите села Канино, Велушина, Острец. И од 12 часот во селото Грешница, исто така во училиштето. Во овој пункт покрај жителите на Грешница ќе доаѓаат да се вакцинираат во определеното време и жителите од селата Кишава, Лажец и Драгош.